Еврејската заедница, Министерката за култура и штипскиот градоначалник денес ставија потпис на меморандум за соработка. Според него, Општина Штип се обврзува да го изгради патот до еврејските гробишта. Веќе тече тендерска постапка за комплетно проектирање и изработка на пат кој ќе ги поврзе христијанските гробишта со еврејските гробишта. На тој начин ќе направиме една симбиоза, уште едно соединување меѓу двата народа. Мислиме дека до крајот на месец јуни тоа ќе го завршиме целосно. Обврските кои ги презема Министерството за култура во случајов е конзерваторска работа. Министерството за култура преку Завод и Музеј Штип, согласно овој меморандум, како наша, нели, надлежност која што ја прифативме, ќе ја доврши конзервацијата на преостанатите околу 25 гробови од еврејските гробишта. Потпишувањето на меморандумот и подготвеноста на Штип за соработка е само нова потврда за посебниот однос на Штип кон евреите. Штип уште еднаш го покажа своето право лице, во најпозитивна смисла на зборот. Штип застана повторно зад своите 535 депортирани евреи. The importance is not Важноста не се состои во тоа што постои волја и што постојат пари за да се работи на овие гробишта. Но она што го сакам да го кажам е што е многу поважно што прават живите за мртвите луѓе. Даваме јасна изјава за иднината, а тоа е најважната работа. And this is the important thing. По Скопје, во Македонија најголемата еврејска заедница повеќе од 200 години била во Штип. За сите овие години, помеѓу двете заедници е создадена трајна врска, без оглед на историската трагедија од Втората светска војна.